Јас сум Андреец Јандреј од село Дамбени. Селото Дамбени е изградено во подножјето на планината Винери на 980 метра над морска висина. Одалечено е од Костур градот 18 километри. Теренот околу селото е таласас, со лозија, шуми, ливади, ниви и многу големи пасишта, огромни пасишта имаше. Планината цела крајди си немаше. Може со илјадници овци и кози да пасат. После окупацијата, кај нас во Грција почна граѓанската војна за социјални и национални права. Од 45-та година, кога дојде монархофашистите, почна да беше и да го малтретират нашиот македонски народ и тие што бе со отпорот. Почна интернации, затвори, судови, казни. И 46-та до 49-та година ова револуција, ова граѓанска војна, народот многу настрада, многу скапо го плати. Место обеќавања за национални права, изгубивме све. 83 младинци погина. Многу се осакатија. Селото го опляшка, го изгореа. Го издравна е со булдожери. И гробишите не ги заштедија. И овие ги извадија коските заедно со надгробните споменици и ги фрлија во нивите тамо. Thank you.
овој невиден вандализам е баш во една земја кој прв пат се појави демократијата. Така, услови веќе немаше за живење. И народот се исели до кој да колку држави. Замина за секогаш. А носталгијата остана. Во Советскиот Сојуз, во Југославија, Бугарија, Полша, Чешка, Канада, Америка, Австралија, Алџир, Панама, кој каде не е стигнал. Ја дојдов овде во Македонија, во Југославија. Бидејќи селото изгоре го снема. Ја не го видов изгорено. Да ми помести мисленита. Ја го запамтив ваков, како што се гледа. И многу време се колебав како да го направиме некако, дали да го изцртаме, дали полно време се сетив дека може да стане макета. Може и ме подсети некој. Точно не знам, многу време беше тоа. Парво почнам да го скицирам, бидејќи ово нема за целото село слики. Има места кои не може да се видат. А тогаш памтенето беше многу јако. Се памтев, почнам да го скицирам. Го скицирам со денови, со месеци, со години. Док направив една скица, требаше да одговара и подименционално. По дименција да не е... Значи, нема да се сложуват една со друга куќа, нема да одговарат улиците. Држав, кажат ми, сакаш имаше желба да го направи. И го праеше долго време, се задржаваше многу. По него и аз шо можев нешто му помогнав, што знае мојот крај, тој од другиот крај. И така, по-често, кога бев ја на смени, он до 10:30, док ја се врата мој сам, си правеше кокичките, што нешто имаше сметња, што можев му помогнав. Почна со разен материјал да го правам. Со дрво. Многу тешко се обработуваше. Може да имаше некој дрво помеко, што ја не го знае. Ја не бев искуство ни од макетарство. И не можеш да си представам како може да изгледа тоа. Али со самото работање се ствараја све нови идеи и нови знаења. И така постепено, постепено, али ипак, пак многу години го правев, многу време. Кога се одмарав на вечера, највеќе тогаш може да се концентрирам убаво, го правев во етапи. Тука почнуваш за секоја куќа имаш луѓето и саживуваш какви луѓе, какви младина, какви деца имаше. Ма нема кој порано да го спомниш и кој пред да го прескочиш. Е, оде, ова куќа Стасо Скивински. Па тој феномен беше дете бе. Он може да имитира не животно, не човек, смешки. Он кога проваѓаше по патот, сите ќе да го слушат него.
И тоа се со различни глас. Просто својот глас не го знае луѓето каков глас има. И он настрада, он беше меѓу првите револуционери и настрада го стрела во Кајдари. Заедно со Коро Шекров. Каков младин не беше, каков дете. Христо Индриовски. Какви деца, бре, богати. Да не ги почнам сите да ги кажам тоа. За секоја куќа има, за секој ќош има. Само некои ќе прескочиме. Киро Царев. Капетан беше на кавалеријата во предзаството. Влада Трпковски. Светлина за македонскиот народ. Е, ова кучичка на Лазо Поптрајков. Стасо Каражов, револуционери. Германците му обеќаве за да го става жив, али он никако не се даде. Подобра да ме стрелате, него да предам вика. Доно Царев, Живко Кенч. Кенков, отвари. Кајна се нагарено Кенч, го вика. Има историја нашето село. И се гордееме со него. Ама овде, ако почнеш редом, не еден, кога ја правев куќата, и луѓето ги усеќав. И песните што се пеја. Еве, овој, овде, ова круша беше тоа. Туго постоеше, исто таму, тоа место. Туго беше издигнато ова место, ридот го викаме, малјот рид. Беше помлад, беше од овој рид овде. Тука се собирае девојки, момчиња, игре помалку, игре и ора, и понако поти футбол. Јако беше старно местото. Секоја неделја таму само песни беше, само ора и веселба. Вистина беше многу веселба наше село. Само нашите години без, во најлошто време, откако почна Албанскиот фронт, па се до 49-та. И док му се најде крајот го сомлија, на грците му беше трн во окото. Немаше злобни луѓе, мирни луѓе беа. Даже еднаш ми се случи со некој од полицајците го стретнав, млад беше јон колко со мене. Здраво, здраво. Ти му викам, нов си некој. Па сега дојду, вика. Ајде да прошетам малко. И по едно време го гледам, се возбуди овој. Вика, ќе ти кажам нешто, војна тајна, али ми е мука на душата. Кога ми испрати, ти си вика третиот што ме вика да прошетаме. Кога ми испрати овде, така ме фанатизира, вика, да се пазиш од секој ќош може да ти фрлат каменот од тепат. Со ножеви убиват. Уште што не му рекол дека има едно око на главата. Гледам луѓе цивилизирани, културни, мирни. Секој гледа да ти угоди, да те приближи. Утре, вика, јас давам отказ и си бегам. И вистина, другиот ден го побарав, си отиде. А имаше и други кои, може да ти кажам, и неписмени, фанатизирани, а не гледа убици, ни еден немаше од селото, ни еден не погина во наше село. Секој што идеше, ќе го причекваја со најголема почест. Само имаше друго, едно што не може да се упрости. Славјанизм. Македонци. Е, тоа требаше да се откорни од Грција. Е, овде на крајот, се гробишета. Многу убави гробишта. Оградени со зидови, со врати железни. И имињата напишани беа на грчки на гробишта. Пак во тоа нема поверение. Да не има некое слово славјанско натре. Е, сега, имаше случаеви што на некои куќи маги се мачев. Еве, ќе стигнам од таа страна. Баш на жена ми куќата, на Веса. Ја правам,
Отиваме две кухи. Една от деда му и нивната заедно, а споени. А по правен път он не отговара. Према другите не отговарат. Е, то е мала разлика, то е за сантим, само не отговара пътът после. А оня обще не може да се сета и оня, дека кучета има кривина. После 5-6 дена, кога е цртаме, цртаме, чека, вика, нашата куча беше малко накривена. Това мало накривеност отговара се за цел кварт да се направи. Ева както гледаме там. Това се е по кварт, остварва по фамилии там. Ева, там бе Пачкови. И така. Кога е, е прави всекоя куча, се разбира тук. Не само луѓето, што ги, што си ги представува, што, ами му знаеше и, и каков кон има, каков магар има, каков говеда има дома. Се тоа се знаеше, се на секого знаеше. Чи провага се самиот кон од поселото или мазгла шовекат, знаеш чи е тога. Немаше ништо тајна во селото. Од едниот крај на, на селото до другиот крај, за да пройдиш, треба да речиш по 200 добро утро и добро вечер. Сите ги познаваш, не можеш никого да прескочиш. Ако го прескочиш ти, он нема да те прескочи. Сите беа познати. Затоа рекоме, во селото е убав животот. Абе, свадби тука, кога се слушаше музиката, за да дојде од овде да свират музиката, целото село на нози стануваше. Од село до село деца ќе собира да пречекат музиката и да парадират из село до село да стигнат до куќата на зетот. Тоа беше веселба во село до село. Како што рековме поговорката, или во село до село врне, или во селото е солнце. Така е во селото. Или сите се радуват, или сите жалат. Имаше и други жални работи, кога нашето беше печалбарско село. И требаше некој да оди во Австралија, во Америка. Се разбира, тие оде млади, да работи таму, да спечелат пари, па да се оженат. И тогаш, сакај да се обере сите тие негови другари и да почнат од едниот крај, се радио тоа после ручек вечерина, около 8 сајато, со песна, да одат ни селото, да го прошетат едниот крај, да се вратат назад до другиот крај, со песни, али жалостни песни, се разбира. И после требаше другиот ден да врви он. После години некој се враќа, али може и некој и не се враќа. Остануваја таму, се жене и така. Остануваја и куќи, многу куќи празни. Нови куќи празни. Еве ти. Нова куќа празна останата. Еве ти оде. Нова куќа празна. Нова куќа. Еве ти е горните. Исто така. Правев. Имаше некои куќи што повеќе ми измачува, некои помалку, але тоа може на некој крај. А центарот вака, тоа беше скоро 99% јасно. Еве ти го оде, овие беше дуќани оде. Ова беше дуќани оде. Имаше многу дуќани се оде. Ковач, кондуражи, шнајдери. Но немаше занаят кој го немаше. Продавници, многу. Е, може да кажам дека во ова имаше библиотека направена младинците. И Сиро Карајов, тука е во Скопје, инженерен. Тој имаше оформено таму и со децата, со младината, можеше и лесно да се прават и конференции таму младински. Камуфлажа на библиотеката. Думо Журков, младенец, и он настрада во Кајлери во Срева. Знаеше профект италијански, кога го судеја таму, му одржи еден говор, али што вредеш?
бара и жертви. И окупаторът бараше жертви. Кръсто Мангов. И он се бореше. Убаво село, шо останало мислите и го направив. Не ме пуштат да одам да го видам. И не би сакал, бидеки не постоя. Вака го имам во паметот во мислите, кога да исто е такво. Ако одам да го видам, то е страшно жалосно. Не само и селото, таму имаше многу жертви. Многу изгина и војска, и партизани, и селјани, и се најбаво ќе им биде вака да ми остане во мислите како што е сега. Така да го запамтам. Мене многу ми е жал за селото. Во најбој години сум прошла таму. Се не било убаво. Со млади, со куќа. Ипак, што сега ми е многу добро животот од една страна, од друга страна сум веќе са изгорена, не сакам да речам, али селото ми е мене многу мило. Ја и захтевам и да можам би се вратила. Не желам труд. Татко ми со овци се занимаваш. Сакам да гледам како овци чисти, ки среди, ки пушти. И у нива додам. Не ми било ни тешко. Али ете, војните така дојдова, моравме да се бегаме од тој крај, за таа Македонија, и се оделивме и дојдовме тука да живееме. Имаше еден бунар, али под бунаро, таа не се гледа чешмичка, мала чешмина сега. Тај, тој беше изворот кога се оформи селото, првиот човек што отиде таму, случајно, па да си ја бара некоја крава за лутана, и почна да се наседуват луѓето, мало по мало, тоа и се разбира, луѓе избегани од турците да се спасат. Е, овие, тоа беше едно големо, огромно дрво, чинарот. Тогаш ние бевме малишки, деца, колку со вас бев ја, ми се гледаше огромно големо. Али после кога пораснав ја поголем, не беше много големо, али ипак. Е, после, овој пот, ваму, таму, оди до школата, ево таму школата, како што го гледаме, тоа е старото школа. После направивме ново школа, ево ово е ново школа, беше. Малу по малу, малу по малу, е направив ова макета така што
Много луѓе доаѓа да ја видат, се восхитуват, највише овие што се најдалеко, од Америка, од Австралија. Сите во странци што доаѓаат од Канада, кој дојде, шура ми Киро Пачков, обавезно ќе ги донеси да ја видат прво макетата, да ја сликат, да си ја видат куките и после ќе ги спратиме. Колку по-темно го гледаш, кога на вечер на месечина, само светлостта што се одбива од страната, тоа му дава една убавина и да го видиш кога во сон. Тука школото одите дезата, тука, тука дома одите, тука во деса. Вие деса тука, сава тире гера тука, дола тука вака. А каде живе дедо? Дедо тука. А јас? Ти тука живе, ти дедо тука. А јас каде живеам? Деде, ти тука, Мико тука, Тони тука, ти тука, ти Тане тука, тука ватот, значи тука ватот. А ова што е? Там бегите каде. Ова школото? Не. Школото каде?